Да, би сакал да ја информирам јавноста и би сакал да ги информирам нашите идни студенти, сега завршени средношколци кои имаат намера да партиципираат за запишување на Универзитетот Козелче во Штип, дека во рамките на конкурсот за запишување на студенти во прва година во учебната 2018-2019 година на студиските програми на сите единици на Универзитетот Козелче во Штип се обезбедени партиципации за прва година за најдобрите средношколци кои ќе бидат најдобро рангирани на ранглистите при запишувањето во прва година. Станува збор за 105 партиципации кои ќе ги додели универзитетот од фондот за иновации и фондот за соработка со стопанството и бизнисот и станува збор за средства кои би обезбедуваат компаниите во Република Македонија како поддршка на развојот на универзитетот и како поддршка на тоа да креираме подобри образовни курикулуми кои се поприлагодливи за она што значи потреба на стопанството. Значи, па ќе повторам уште еднаш, на сите единици на факултетот во различен број, некаден повеќе, некаде помалку, зависи од големината на факултетот или единицата. Најмногу ќе бидат доделени на медицинскиот факултет 13, потоа на техничките факултети, на факултет за природни и технички науки 10 партиципации, на земјоделството 10 партиципации и така натаму на сите единици до бројката од 105, значи најдобро рангираните средношколци на ранглистите ќе добијат партиципација за запишување во прва година во износ од 200 евра во денарска противредност на студиските програми во градот Штип и 100 евра денарска противредност на оние дисперзирани студии кои постојат во рамките на Универзитетот Козелче во Штип. Во секој случај ние утре еве за информација ваша ќе потпишеме договор за соработка со ЕЛЕМ Македонија, кој што исто така ќе дадат одреден број на стипендии за техничките факултети на универзитетот и тоа ќе го објавиме утре со директорот на ЕЛЕМ Македонија. Има и други компании кои ќе се истакнат на веб страницата на универзитетот со стипендии, а оваа пракса во зависност од приходот што го остваруваме во делот на фондот за соработка со бизнисот и со стопанството, во секој случај ќе има размислување и во тоа да се продолжат овие партиципации на студентите, секој се разбира за најдобрите средношколци и мислам дека е добра пракса да универзитетот замени има една друга политика во делот на тоа да привлекува квалитетни студенти, со тоа што ќе ги поддржува тие квалитетни студенти од собствените извори на финансирање, кои ги обезбедува со нашето значи трансфер на знаење и технологија во бизнисот и во економијата. Не, никој нема потреба да аплицира. По ранглистите на направените ранглисти во спроведувањето на конкурс за запишување ќе бидат информирани студентите дека се добитници на партиципација за прва година. Да, на универзитетот се направени сите подготовки за започнувањето на реализацијата на конкурс за учебната 2018-2019 година. Покасно за оваа година уписите, бидејќи покасно почнува и првата и учебната година од 1 октомври согласно новиот закон за високо образование, уписите се 29 август, 30 август, 31 август и 3 септември првиот уписен рок, а согласно тоа 14 и 23 втори уписен рок.